Добитокот исчезнува од пробиштипските пасишта. Ова е резултат на неисплатливоста, но и болестите кои придонесоа сточниот фонд во Пробиштипско значително да се намали. Сточниот фонд, за жал, како на територијата на цела Република Македонија, така и во општина Пробиштип е со благ пад, што придонесе за речиси секоја година што се јавува некоја болест, значи во текот на минатата година имавме проблем со синиот јазик, оваа година со јазлестата кожа кај крупниот добиток, каде што имаше големо угинување на стоката. И покрај напорите институциите да одржат некоја постојана бројка на сточен фонд во регионот, сепак падот е евидентен. Статистиката евидентира намалување во секое поле на сточарството, вклучително и на живината и пчеларството. Најлошо е кај говедата и овците, бидејќи овие две гранки тонат најбргу, иако состојбата со пасиштата е солидна. Кај нас има доволна количина на пасишта, мислам доволна површина на пасишта, бидејќи знаејќи дека во пред 10 до 15 години сме имале од 50 до 60 илјади овци, сега имаме од 12 до 13 илјади овци, така да само тој статистички податок доволно зборува дека има доволна површина на пасишта на територијата на општина Пробиштип. За една година на национално ниво бројот на говеда се намалил за 14.000, свињи за 20.000, овци за 35.000, а пчелни семејства за околу 13.000. Во источниот регион сточарството одсекогаш било една од носечките економски гранки, но тешките услови за работа и недостатокот на модернизација полеко но сигурно ја згаснуваат.